Да имаш 15 години е како да се скија. До сега одеше добро. Убаво лизгање, сонцето сјае, тато ги намачка скиите, а мама носи чоколадце во чантата. Но наеднаш патеките се разделуваат. Едната скија оди на едната страна, а другата скија оди на другата страна. И едната патека е твоето детство, а другата е животот пред тебе. А скиите едноставно се лизгаат секоја на своја страна, а ти стоиш таму и се растегнуваш. Глупава како гуска стоиш таму и се растегнуваш и врескаш. Помогнете ми, овде нешто не е во ред. Овде има некои што не се грижат за своето дете. Има некои луѓе на кои не име гајле за своето дете само затоа што порасна малку побрзо. Помогнете ми! А кога ќе дојдат да ти помогнат, тато со силни раце и мама со цврсти нерви и чоколадце само станува полошо. Тато влече, а мама воздивнува. И тогаш покрај тебе поминуваат кул девојките, кои исто така имаат 15 години, но кои не врескаат. Тие само лизгаат со размавтани трепки, мирни стапови и бавни зборови и те гледаат со долги погледи и превртуваат со очи. А ако стојат помеѓу детството и остатокот од својот живот, тогаш тоа проклето добро го кријат. И ги оттурнувам мама и тато кои паѓаат наназад и ме гледаат со разочарани погледи. И ми е гајле. Но не ми е гајле. Или ќе ми биде гајле после. Само кул девојките да поминат. Се обидувам со едно кул здраво, но веќе видоа. Ја видоа мојата шпага. Мама, тато и јас гледаме по девојките. Свесни сме сите тројца. Тоа не изгледаше добро. Не смееме да изгледаме така следниот пат. Тато ме удира по рамо, а мама повторно воздивнува и крши парче од чоколадцето. Сакаш ли? Не фала.